Пациентка на 15-годишна возраст од Тетовско Селце починала по компликации од ковид-19 на Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје. Според медицинскиот извештај, пациентката имала развиено тешка форма на болеста и имала обезитас. Во Тетовската клиничка болница пак, во изминатото деноноќие починале вкупно шест пациенти, од кои најмладиот на 55 години, а најстариот пациент починал на 85-годишна возраст. Моменталната состојба е сѐ уште преоптоварена. Имаме 106 вкупно хоспитализирани лица, од кои сите се на кислородна поддршка. Сега, на наша среќа, се намалува бројот на хоспитализирани. Иако, на жалост, имаме сѐ уште многу амбулантски прегледи, што не мора да значи дека сите се потенцијални пациенти, но расте свеста на граѓаните за контролни прегледи, како што расте и бројот на вакцинирани лица. На жалост, во овие последни 24 часа имаме шест починати лица. Најмладиот починат е над 50-годишна возраст, четири лица починати се на 70-годишна возраст и најстарата почината пациентка ни е над 80-годишна возраст. Инаку, вчера во Тетово биле регистрирани вкупно 78 нови случаи на ковид-19, со што бројот на активно болни изнесува над 2000.